Јас деста ја примив многу смирено. Тоа се случи што во нашата ординација дојдоа родители со нивното дете, а после тоа испадна дека таа фамилија се позитивни на коронавирус, така да ние цела екипа, ние 20 лекари и 3 медицински сестри се подворнавме на тестирањето и испадна дека сме позитивни. Воопшто не се уплашив за тој факт. Многу смирено ја примив целата вест и психички почнав да се подготвувам за оно што следеше, а тоа се 14 дена самоизолација во домашни услови и подвргнување на терапија која ми беше препорачана од мои пријатели од инфективната клиника во Скопје.